Мислам дека вие некако еден ја водител, а еден гостин како водител и Криси Чарли. Така ли сте? Шо сте нешто? Така е, така е. Така е нешто. Еден извајте имате гости во студиото. Ајде, уште еден што ќе ни држи предавање за емисијата и сега како да ја водиме, така ли? Е, вака сега, ако само вашето предавање важи дека е точно, тогаш кој ме вика вас во емисија да гостувате? Па дали за СДС, дали за ВМРО, дали за ДУИ, дали за МУИ, не знам зашто сте важно. Ако само вашето мислие мисли дека е добро, алао да ви е, нема што да ви кажам друго. А јас за ова моје во ќе кажам што мислам јас. Ало? За кое ваше мислите? Моје во? Па моје во мислие, прво рековте две теми, една за доктори, за друга за што ви е. Ај за медиумите да зборуваме. Каква е твојата оценка за медиумите? Ти се допаѓаат ли? Абе, медиумите се слика на државата, на народот. Медицината е слика на народот, на државата. А, доброто е лошо, а лошото е добро. Така не е од вчера, бе, не е од 20 години. 50 години е доброто лошо, а лошото добро. Затоа е ова... Како ви се во последно време работиа? Како? Како ви се допаѓаат во последно време работиа? Абе, никако не ми се допаѓа. Шо да ми се допаѓа? Од кој да ми се допаѓа, бе? Од кој која до 90-10 години пред тоа во социализмот се родија капиталисти? И тие после станаа газди на ова, на она, чиј е Фершпет, чиј е Гранит, чиј е Силекс, чиј е Тиквешко поле, чиј е Пивара, што сакате да ме прашам? Се е за никаде, а сакаме народот да биде добар, да раѓаат деца вамо таму, а докторите или имаат по едно или ни по едно. А еве се дигаат. Професорите исто така. Сите учени, луѓе да ги речеме учени, а залевучени, сите кажуваат што е добро, а не прават добро. Докторите етика, морална, положиле дале заклетва, а не се понесуваат така. Новинарите училе да бидат честни, достојни новинари. Ништо нема врска од честност од достојност. Запусти пари, си даваат, што рече тој колегата кој ти рече тамо, во жетон, во задникот, да не речам тој како што рече, пошто тоа не долекува. И што да кажам, кој да фалам? Кој да фалам? Нацијата македонска пропаѓа, државата се губи. Овие нашиве се братимија, Бранко се братими со тој, сега овие се братимија и владеат само со македонци. Какво владење во државата? Нема владење. Нема фискални, нема закон. Има ли чаре за ова? Чаре за ова национална македонска опција, движење или партија за хуманизам, ХУМ, хуманизам. Не комунизам, нево, хуманизам. Комунизам беше, социализам беше. Еве капитализмот пропаѓа во целиот свет, кај нас тие сега сакаме капитализам. А кои станаа капиталисти? Клошерите станаа капиталисти. Кој е работник, кој е, еве, доктор на наука, да речете, еден доктор на наука стана капиталист. Има на некој начин, има и тие, меѓу тоа, со мака, со труд. А клошерите станаа капиталисти, клошерите станаа пратеници, собранието е фабрика за производство на капиталисти и сакаме ние закон медицински, закон државен, закон ова, нема закон, нема. Еве, може, Тодоров ја може би во право. Меѓу тоа, иде да души ако речат не е во право, ќе ги слушаме тие. Ама кои се тие? Дали се склони на Ајдукот Бранко или на Ајдукот Лупчо или на сега најновиве Ајдуци? Еве, може би Николај Чезен човек. Околу него, ако има 100 Ајдука, и тој ќе се огади. Нема што да прави човек. А кој вика дека е честен човек? Па некој може би ќе каже, од каде да знам кој вика. Ти викаш. Ти гледаш Ситовик, да? Ти викаш. Зашто тоа може би Никола е честен човек, од каде е таа премиса? Па е, ти може би викаш, од каде да знам, може ти викаш дека е честен. Кога си викаш? Ти не викаш. Е. Може би викал се чакала. Како тоа Бранко е лопов, Лјупчо е лопов, овој не е. Кај та... Абе не ли гледаш што направи, бе? Не ли гледаш Бранко има тони пари во странство, Лјупчо има тони пари во странство. А Никола не се кажува дека Чешка мешка цели квартови. И на кој да веруваме ние? На кој на тебе ли да веруваме? Што си ти може би некој продадено куќа таму и сега ми продаваш басна. Ајде немојте така. Го заведува, кој се викал тамо, еве, ако си концерт, дикторен човек, не си потребен во медиум. Во медиум цева да ги изслужи, не слушам. Во медиум цева да ги изслужи, не слушам, цева да ги...